Почитувани, поминаа повеќе од месец дена од предвозите на председателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски и десетина дена од предвозите на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата со мерки за полесно справување со економската и енергетската криза на доматинствата и стопанството. Владата и колегите од мнозинството предводено од ДУИ и СДСМ молчат како да не постојат, иако еден дел ги прифатија. Владата го прифати предлогот на Христијан Мицкоски за снабдувањето на училиштата, здравствените установи и јавните водостопански предпријатија да платјат фиксна цена на електрична енергија, неколкукратно пониска од пазарната цена. Владата прифати да му помогне на дел од стопанството и со тоа прехранбената индустрија ќе добие фиксна цена на електричната енергија, која е пониска од цената на слободниот пазар. Пред десетина денови пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија презентираше нов пакет на предлог мерки во интерес на граѓаните, а колегите се уште немаат став по истите. Побаравме секој викенд до крајот на кризната состојба да е викенд без ДДВ за прехранбените производи. Побаравме да се врати мерката субвенциониран студентски оброк, но со износ од 160 денари дневно. Побаравме да се намалат акцизите на дизелот и бензинот. Побаравме да се одложи прогресивното оданочување за дополнителна една година. Побаравме да се даде исто така финансиска подршка на сите граѓани на кои им е потребна, а не само на неколку илјади. Почитувани, за денес е закажана Комисијата за финансирање и буџет, на која единствена точка на дневен ред е Законот за финансиска подршка на граѓаните. Пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата за обнова на Македонија поднесе 6 амандмани со кои бараме да се прошири офатот на финансиската подршка и за заборавените категории на граѓани. Имено со амандманите предлагаме финансиската подршка од 3000 денари да има за сите самохрани родители, а не само за оние чии деца се на возраст до 7 години и се приматели на гарантирана минимална помош. Бараме по 3000 денари месечна финансиска подршка за сите средношколци, деца без родители и родителска грижа, по 3000 денари и за невработените лица кои се активни варатели на работа, како и за корисниците на гарантирана минимална помош. Дополнително сметаме дека со поддршката на пензионерите, како што е во овој момент поднесена, е недоволна и не ги офаќа сите и токму затоа бараме сите пензионери со примања до 18000 денари месечно да добијат финансиска поддршка од 3000 денари, тие што имаат пензии до 30000 денари да добијат 2000 денари месечно, а останатите по 1000 денари месечно. За крај, во услови на инфлација од 20%, а потрошувачка кошничка над 51000 денари, која на месечно ниво се зголемува за најмалку 1000 денари, предлог буџет за 2023 година од 5,3 милијарди евра, помош од 750 денари за лицата корисници на правото на надомест за телесна оштета е навреда. Најмалку што можат да сторат колегите од мнозинството е заеднички да ја дуплираме помошта на 1500 денари месечно за периодот до 30 април 2023 година. Ова се амандманите на пратениците од ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за обнова на Македонија за денешната комисија. Пратениците од мнозинството да се изјаснат дали ќе бидат слепи послушници на власта или ќе работат во корист на граѓаните и владата ќе мора да им даде финансиска подршка на средношколците, децата без родители и родителска грижа, сите самохрани родители, сите пензионери, невработените лица кои се активни баратели на работа и корисниците на гарантирана минимална помош. Ви благодарам, доколку имате прашања, повелете. Не е повлечено од собраниска процедура, но тука би сакал да дадам еден демант на тврденијата на премиерот Ковачевски и нивниот советник за енергетика Ангелов, каде што велат дека министерот за економија испратил писмо до сите пратеници и собранието, каде што укажува дека таа предлог стратегија ќе биде изменета. Тоа не е вистина, бидејќи такво писмо не е стигнато ниту до пратениците, ниту до собранието. Ние го кажавме нашиот став, нека го видоизменат договорот, нека добијат потврда од ЕБОР и потоа ќе разговараме за тој заем. Точно, во предлог законот што е во собраниска процедура и договорот за заем помеѓу ЕСМ и ЕБОР, исклучиво стои дека за било каква измена мора да има потврда од банката. Тие, доколку го изменат текстот на договорот и на заемот и доколку добијат потврда од ЕБОР, фактички тогаш значи дека институционалните причини кои што нас не се проблем би се отклонили и би можеле да разговараме за истиот.